Синко, имаш ли ти дечиња? Ако имаш, тогаш знаеш како крвари душата на една мајка која го изгубила најсветото нешто, својот син. Те молам, помогни ми. Однеси ме да го испратам до неговото вечно почивалиште. Дозволи ми, синко, да го поздравам за последен пат. Зборовите како камења од душа паѓаат, а солзите ништо не ги сопира, додека првиот човек на болницата ни раскажуваше за оваа тешка и болна судбина на една мајка која заедно со синот се лекувала од коронавирус во Охридската општа болница. Додека таа успешно се опоравувала, нејзиниот син починал. Свесен сум, вели доктор Балев, за строгите протоколи и одговорноста која ја носам, но и помогнав на мајката да стане од кревет. Ја облеков во скафандер и ја однесов за да се збогува со синот, за потоа повторно да ја вратам во болницата, раскажува доктор Балев. Тој кажа дека се поголем е бројот на млади пациенти кои со тешка клиничка слика се хоспитализираат во болницата. Во моментов ги има 95, а од нив 40 се на кислородна поддршка. Најмладиот кој што го примиле денес има само 31 година. Охридската општа болница, која функционира како ковид центар, а и единствен регионален центар за неуропсихијатрија, е преоптоварена со пациенти. Во еден период општа болница Охрид имаше некогаш повеќе пациенти од 8 септември, ја точно дека е редуциран програмот само за хитни случаи, али работат гинекологија, ушна урологија, хирургија. На тој начин со ротации на докторите и со персонал покушаваме да го сите овие да се справиме со ова пандемија. Имаме и персонал кој што е позитивен, околу 30 на моментално персонал кој што е позитивни, некој во изолација. И нормално дека ќе имаме и тек ќе имаме низ ова болница до сега поминаја огромен број на позитивни пациенти. Лоша е сликата и во најмалата општина во земјава Вевчани. Таму досега се заразили 160 лица, од кои 86 само во овој месец. Забивајќи ги во црно своите семејства, битката со болестта ја загубиле 6 лица, од кои двајца биле сопружници, а другите двајца мајка и син. Тие што имаат потреба од кислородна поддршка, ние имавме, набавивме, ни беа донирани претходно, имавме боци со кислородни системи, но тоа се за наречиме поддршка која што е временски ограничена. Тие што имаат потреба за кислородна поддршка ги препраќаме во сега веќе ковид центрите во Струга и во Охрид. Во општата болница во Струга во моментов се хоспитализирани 40 пациенти, од нив 22 се на кислородна поддршка, а меѓу заболените има и доктори. И Охридската специјална болница Свети Стефан, каде се лекуваат пациенти со кардиоваскуларни заболувања, веќе почна да прима пациенти со коронавирус.